Понеделник, 2 октомври, кратки вести во 12 часот. Скоро секојдневни сообраќајни незгоди, многу повредени, многу жртви однесе годиниве наназад патниот правец Кичево-Охрид, кој е сѐ уште во изградба и за кој последно ветување е дека ќе биде готов до крај на годинава. Веќе навлеговме во октомври, што значи дека остануваат помалку од три месеци до најавениот термин за завршување на работите. Иако се свесни за големината на проблемот и обемот на работите, граѓаните на социјалните мрежи апелираат да се најде максимално брзо решение и конечно да заврши изградбата на овој патен правец. Следи период од годината кога е можно и влошување на временските состојби, со што ќе се намали временската рамка за изведување на работите, па се поставува прашањето дали ќе се стигне да се завршат најавените работи. Покрај автопатот Кичево-Охрид, уште еден капитален проект што чека завршница е и покриениот пливачки базен во Охрид. Според најновите информации на изведувачите, базенот треба да биде завршен за една година, соопшти директорот на Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски, која е инвеститор на изградбата. Додава дека приоритет сега ќе биде да се дозатвори објектот и во текот на зимата да може внатре да се работи без никаков проблем. Инаку објектот почна да се гради во 2015 година, требаше да биде готов до април 2018. Следуваа нови крајни рокови, а како последен беше даден пролетта оваа година. Утрово имаше проблеми во функционирањето на мостот на каналот Студенчишта во Охрид. Неофицијално Супер Радио дознава дека проблемите биле констатирани при проверка на мостот и дека подвижниот дел од мостот заглавувал во највисоката позиција. Одговорно лице ги предупредуваше граѓаните кои се рекреираат утрово на пешачката патека во насока да се избегнат евентуални повреди. Мостот на каналот Студенчишта е изграден пред повеќе од 30 години. Работите ги изведуваше тогашниот гигант ЕМО, а вакви и слични дефекти се случуваат во повеќе наврати годиниве наназад. Времето денес сончево со мала до умерена облачност, дува слаб северен ветер. Максималната температура во Охрид до 23 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.